Пратениците од опозицијата ја напуштија собраниската седница откако не помина нивниот предлог за симнување од дневен ред на точките кои се однесуваат на именување на функционери со образложение дека нема да гласаат за предизборно вдомување на партиски војници. Сугаревскиот СДСМ побара на место точките за комисијата за избор и именување и за избор на заменици на народниот правобранител да се стават на дневен ред ратификација на договорите за основање на фонд за Западен Балкан и на регионална канцеларија за младинска соработка. Воедно Сугаревски рече дека со тоа што ВМРО-ДПМН ја го условила распуштањето на собранието со донесувањето на буџетот, всушност покажала дека не сака да оди на избори. ВМРО-ДПМН и ДУИ побегнае од распуштање на парламентот. Па ајде да го донесеме буџетот, па ги лажете граѓаните дека ќе немало пензии, плати, социјални помоши и не знам што друго. Координаторот на ВМРО-ДПМН е возврати на обвинувањата на Сугаревски и рече дека никој не верува во приказните на СДСМ дека владеачката партија не сака да има избори. Две години ве молиме, две години правите секакви напори, измислувате фантоми, измислувате, не знам, цензорски тела, не знам што не измисливте за да избегате од избори. Затоа, колега Сугаревски, воопшто да не се грижите, во име на пратеничката група на ВМРО-ДПМ сакам да ви соопштам дека веднаш после гласањето на буџетот на Република Македонија цела пратеничка група на коалицијата за подобра Македонија без дилема ќе гласа за распуштање на собранието. Координаторот на ДУИ Талат Џафери пак рече дека ДУИ не сака да учествува во, како што вели, ујдурмата што ја направија ВМРО-ДПМН и СДСМ за додворување на гласачите. Си правевте крчма без крчмар, затоа што прашањето на изборите 11. декември е прашање на политички договор кој што го подпишаа четирите лидери застапени овде со пратеничките групи, и тоа е разбирливо, е право на политичките партии да си прават и ујдурми и лакрди, но немате право да ги залажувате граѓаните. Пратеникот Павле Трајанов од Демократски сојуз повторно побара на дневен ред да се стават измените на Законот за специјално јавно обвинителство за продолжување на рокот и истраги и Законот за заштита на сведоци, но собранието не го усвои предлогот. Парламентот, наместо да ја спречи, наместо да ја попречува работата на специјалното јавно обвинителство или да ја попречува правдата, треба да создаде законски услови за да може ова обвинителство да работи ефикасно. На денешната седница беше изгласан и новиот министер без ресор Бејджан Илјас, кој доаѓа на местото на неговиот сопартиец Фуркан Чако, Демократската партија на турците. Инако иницијативите на СДСМ и ДС за распуштање на собранието како точки на дневен ред се ставени на седница на 17 октомври, за кога воедно е закажана расправата за предлог буџетот за 2017 година.